Кога во јавноста ќе се споменат тетовските села Шипковица и Брвеница, првите асоцијации веројатно ќе бидат поврзани со немилите случувања од нашето блиско минато. Но кога деца од различни националности се дружат и соработуваат, тогаш сенките од минатото веднаш исчезнуваат. Деновиве група ученици и наставници од училиштето Коста Рацин од село Брвеница ги посетија своите врсници и колеги од училиштето Реџеп Вока од Шипковица. За време на посетата, учениците низ игра и квиз по математика символично демонстрираа како младите можат да придонесат кон надминување на бариерите на различните јазици на кои зборуваат. Конкретно за првата активност што ја имавте можност да ја видите, претставуваше обид, тоест активност каде што децата меѓусебно се запознаваја и на еден индиректен, символичен начин ја покажа нивната желба меѓусебно да се сврзат, впрочем, и подавањето на топката со конецот и земањето кон себе, презентирањето на своето име на сопствениот мајчин јазик го покажа истото. Nxënësit ulen të bëjnë disa detyra në matematikë, në formë gare, jo që të merret kush është më i miri apo më i keq, po duke filluar nga detyrat pak më të thjeshta dhe më të ndërlikuara që të mundohen ta ndihmojnë njëri tjetrin, meqë numrat edhe nxënësit tanë, edhe nxënësit e shkollës tjetër, pak a shumë i dinë dhe të mundohen që detyrën ta zgjedhin vetë. Dhe këtu në bënka do ulen një nxënës nga përkatësia maqedonase dhe një nga përkatësia shqiptare dhe këtu do uleni dy nga dy klasëve të ndryshme, kemi nga klasa e tretë ose katër dhe pestë. Посетата е една од активностите на воспоставеното партнерство меѓу двете училишта, кое е само едно од големиот број на партнерства што се склучени преку проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието, помеѓу различни училишта во кои учат деца од различни етнички заедници. Па бенефитот најголем е што децата не се познаваат меѓусебно, особено што се од друга етничка припадност и успеваме да ги споиме и малце да дознаат за другиот. Преку игра, преку забавни активности, квизови, успеваме они да се запознаат и да видат дека сите се исти, сите се деца, сите истите проблеми ги мачат. Преку заедничките активности, младите, наставниците и родителите од различни краишта на земјава меѓусебно се запознаваат, се дружат и спријателуваат и заеднички создаваат прекрасни нешта и вредности кои се поврзани со интересот на младите или заедницата. Тетовските ученици немаат дилеми дека само со заеднички сили може да создадат подобро утре. Тие се надеваат дека нивната порака ќе допре до врсниците од сите краишта на Македонија.